Големиот градски парк доби ново модерно осветлување. Синоќа беа пуштени во употреба нови 96 канделабри со лед осветлувачки тела, од кои дел се со сензори за зголемување или намалување на интензитетот на светлина, во зависност од фреквенцијата на движење низ паркот. Градоначалникот Коста Јаневски посочи дека со овој проект започнува концептот Паметен град. Проект кој што, еве, отприлика опфаќа околу 96-7 такви канделабри, се состои во тоа што неговата оригиналност се состои во тоа што е еден од воведите во она што ние го нарекуваме Smart City или паметен град. Тоа се должи на фактот што има околу 24 канделабри и светлички тела кои што трошат околу 80 ватни се сијалиците, околу 64 се со 38 ватна ватност и девет кои што исто така ќе имаат 80 ватна моќност, меѓутоа суштината е во тоа што во неколку нивоа ќе се променува интензитетот на светлината во зависност од периодот на денот, со тоа што овие девет кои што се поставени на потегот од споменикот на претседателот Борис Трајковски до амфитеатарот, имаат можност за сензорско лоцирање на движење на граѓаните низ овој потег и во тој случај интензитетот се зголемува на 100%. Јаневски посочи дека во наредниот период ќе почне и осветлување на други делови од Струмица. Целта е зголемување на безбедноста на движење, но и заштеди на локалниот буџет. Кои што овозможуваат многу поубаво, поинтензивно осветлување во градскиот парк, обезбедуваат уживање на нашите сограѓани во вечерните часови и во убавините на овој наш парк со кој, еве, сите се гордееме, овозможуваат позголемена сигурност и она што е можеби исто така важно, со поинтензивно, поубаво, поурбано осветлување на некој начин произведуваме и големи заштеди во трошењето на електричната енергија. Тоа е една од заложбите за кои што се заложуваме во наредниот период, такви модерни решавања на осветлувањата и подобрувањата на нашиот град во смисла на поурбан изглед, ќе има и во други сегменти од градот. Еве, во оваа прилика можам да најавам дека во еден многу догледен нареден период ќе почне со изведба и уште еден таков проект, тоа е проектот за подобрување на осветлувањето на улицата Младинска, кој е исто така еден опсежен проект и е лоциран како еден потемен сегмент од нашиот град, кој што, еве така, со години на некој начин не беше доволно осветлено. Вкупната вредност на инвестицијата во големиот градски парк изнесува 4 742 600 денари.